Почитувани присутни, денес на овој координативен состанок сакаме да ве запознаеме со програмата на организацијата, а и да ја информираме јавноста за 14-тото издание на Струмица Open Fest Festival 2025 под мотото „Мозаик од емоции“. Овој фестивал одсекогаш се стреми да биде платформа за различни културни искуства, емоции и уметнички изрази и со голема радост ја најавуваме неговата годинашна реализација. Како основач и организатор на фестивалот, Здружението Културен забавен живот веќе 14 години активно го промовира концептот на различност, креативност и заедништво. Од првата година Струмица Open Fest претставуваше струмичко културно лето за граѓаните и гостите на нашата општина, а со тоа и за сите љубители на уметноста од Македонија. Оваа година фестивалот е организиран под покровителство на општина Струмица и ќе трае со цел да понуди 10 незаборавни вечери. Првите седум вечери ќе бидат претставени како културни настани, фолклор, поезија, книжевни работилници, театарски претстави, афоризми, читање на отворено и ретроспектива на старите времиња, со што ќе се поттикне широка културна разноликост и интерно културен дијалог. Последните три фестивалски вечери ќе бидат главни музички вечери со настапи на Летната школа за гитара, под менторство на професор Васко Пиличев и многу други македонски уметници и групи, како што се Битолски камерен оркестар со проектот МТВ, Тамара Тодевска, Каролина Гочева и уште многу други. Сето ова е посветено на промоцијата на македонските уметници и култура. Особено е важно да потенцираме дека на фестивалот ќе учествуваат само македонски уметници и изведувачи, со што ја нагласуваме важноста од афирмирање на домашната сцена и култура. Оваа иницијатива е повеќе од фестивал, тоа е платформа за емоции, за насмевки и културни наслади. Ги каниме сите да ни се придружат на овој дел од овој богат мозаик на емоции кој што ги носи Струмица Open Festival 2025. Ви благодарам што сте тука и со нетрпение очекуваме да се видиме на сите фестивалски вечери. Ви благодарам. Ве благодарам и јас. Така, само овде на овој координативен состанок сакаме да кажеме збор два во врска со програмата, значи стартуваме од утре, 15 јули, со „Ритамот на традицијата“ фолклорна низа, која што настанот ќе биде во амфитеатарот. Потоа продолжуваме на 16 јули во среда, имаме вечер со поезија на Зоран Анчевски. Тоа е во градскиот парк кај езерцето. 17 јули во четврток имаме книжевна лабораторија со Ана и Сузана. 21 јули понеделник имаме театарска претстава за деца, повторно во амфитеатарот. 22 јули вечер на афоризми во градскиот парк. 23 јули бук клаб на отворено, тоа е повторно во градскиот парк. И 24 јули „Звукот на старите времиња“ со Ретроманија, каде што тоа ќе се одржи пред општинската зграда кај кафичот Мала сцена. Потоа веќе во август месец почнуваме со концертите. На 11 август, понеделник, имаме вечер посветена за нашиот сограѓанин Ѓоко Ѓоргиев, кој што е добро познат меѓу нас. Имаме завршен концерт на Летната школа за гитара Ѓоко Ѓоргиев и U4U за Ѓоко Ѓоргиев. На 12 август во вторник ќе ни настапат Анастасија и Никола, Битолски камерен оркестар и Тамара Тодевска. И 13 август е последната вечер. Ана and the Girls, Каролина Гочева и The Ringtones ќе бидат последните кои што ќе настапуваат на таа вечер. Ви благодарам за присуството. Доколку има некои прашања, повелете.